Дали е на поведок нов проблем на земјава со Бугарија? Македонската влада со барање до Софија да го ослободи капацитетот на постоечкиот гасовод кој е единствениот влез на земјава со газ со кој се поврзуваме. Барањето е испратено до Софија, но и до Европската унија. Министерот Крешник Бектеши најави дека нема да прифати условувања од страна на Бугарија. А доколку тоа не се прифати, земјава може да се соочи со нов ценовен шок. Дека ќе направат напори да ги ослободат тие капацитети, ние очекуваме на нивните одлуки. Во случај, ако не бидат ослободени, моменталните капацитети што ги имаме ќе ги користиме и секако дека ќе бараме дополнителни одштетувања од страна на чинителите. Зошто? Заради тоа што ние бараме само ослободување капацитети. Ние не се мешаме во нивната фискална политика. Иако со оваа одлука се опфатени Србија и Унгарија, според министерот, тие сепак имаат можност да добијат газ и од други места, додека со нас случајот не е таков. Поради што, тој се надева дека Бугарија тоа многу добро го знае. Се крои и нова цена на парното, која треба да се знае до крајот на месецов. Се чекаат и ажурираните податоци од компаниите во однос на трошоците, пред да биде донесена новата цена. На нашата одлука нема да има ревидирање. Согласно тие податоци што ги имам, во текот на минатата недела имало тендер за набавка на природен газ од страна на ЕСМ и цената на природниот газ е, да речеме, во рамките на очекуваното. Покрај гасоводот со кој Македонија е поврзана со Бугарија, која е единствената можност на земјава за снабдување со газ, има и најави од државата дека до крајот на годината ќе се почне и со изградба на гасовод кон Грција. Инаку данокот за руски природен газ кој се испорачува преку територијата на Бугарија е воведен на почетокот на минатата недела и изнесува 20 бугарски лева или нешто над 10 долари по мегават час.